Речиси 3,4 милиони евра профит направиле лани 99 извршители, колку што ги има во државава, откриваат од Комората на извршители. Добивките се движат од 30 па се до 130 илјади евра. За да стигнат до ваква добивка, извршителите лани извршиле над 63 илјади присилни наплати, а сумата која што ја наплатиле во постапките изнесува 130 милиони евра. Топ 10 извршители имале извршувања со најголема вредност, а нивните добивки се над 1 милион евра. Практично, 10 извршители направиле профит од 1 милион евра, а вкупниот профит на останатите 89 е 2,4 милиони евра. Вака, високите профити повторно одекнаа негативно кај граѓаните, поготово во длабока економска криза, поради што Здружението на граѓани 5 до 12 бараат. Поради големите издатоци кои сите домаќинства ќе ги имаат, сите физички и правни лица ќе ги имаат, значи се работи и за еден плус издаток кој во ова време е непотребен, затоа што потполно ќе го изнемошти нашиот граѓанин, да се замрзнат извршувањата во овој период. Сепак, освен високи добивки, добар дел од извршителите се соочуваат и со загуби, поради што некои се со иницијатива за затварање. Покажале добивка од само 30 евра или пак дебели финансиски минуси.